Какво е таму здравството, за разлика од нашето, какво е образованието? Дали навистина сѐ е толку подобро? Не може да се каже дека е сѐ толку подобро. Одредени работи ми навистина ми сметаат. Ми смета, на пример, што децата во градинка немаат топол оброк и ние треба да пакуваме храна за детето, кое што го ја јаде во текот на денот. Значи, ми смета што моето дете оди на часови по гимнастика, таа има 10 години, а нејзиниот учител има 14. Ми смета што нејзиниот учител во училиштето, помошник учител, има 18 години. Значи, има одредени работи кои што се за мене некако неприфатливи или тешко разбирливи, но од друга страна има многу други работи кои што се многу добри. Децата во градинките и во школото добиваат многу време надвор од училницата. Има голем фокус на поминување време во природа. По никое дете не се вика: „Пази да не трчај, да не се испотиш“, туку се вика: „Ајде, качи се повисоко на дрвото, да видам колку можеш.“